2000 комплети со по 30 сликовници за првооделенците ќе бидат доделени во 336 основни училишта во Македонија. Нивното издавање е финансирано од Фондацијата Маниграм, а распределувањето ќе се случи со поддршка од Фондацијата Чекор по чекор. Фондацијата Маниграм финансираше издавање на 2000 комплети со по 30 сликовници кои што ќе бидат поделени во 336 основни училишта во Македонија. Книгите се отпечатени на албански и на македонски јазик. Издавањето и дистрибуцијата на овие книги ќе се одвива со поддршка од страна на Фондацијата за образовна и културна иницијатива Чекор по чекор. Нивната цел е зголемување на вештините за читање кај првооделенците. Претставникот на Фондацијата Маниграм Андреа Веначи рече дека овој настан е всушност продолжение на она што било реализирано во Приштина во јули минатата година, кога и започнал целиот овој проект. Тој информираше дека активностите на Фондацијата Маниграм започнале во 2014 година и во текот на овој период повеќе од 290.000 долари се инвестирани во грантови кои ги поддржуваат ваквите иницијативи ширум светот. We've been able to receive from the foundation, from the MoneyGram Foundation. Имавме можност да добиеме поддршка за овие активности, која што ни дозволи да испратиме повеќе од 3700 комплети на книги во Косово и Македонија, кои пристигнаа во рацете на речиси 50.000 лица. Книгите што ги испративме се прават со поддршка и придонес од локалните уметници и локалните писатели, со цел да се подобрат вештините за читање на младите луѓе, и ова е многу важно, бидејќи навистина веруваме дека образованието е клучна работа од која треба да почнеме да градиме подобра иднина. Активностите на Фондацијата Маниграм започнаа во 2014 година и од тој период имаме дадено грантови во вредност од 290.000 долари за поддршка на ваквите иницијативи ширум светот. Директорката на Фондацијата за образовна и културна иницијатива Чекор по чекор, Сузана Киранџиска, рече дека оваа фондација во Македонија работи од 2001 година и дека нивната мисија е подобрување на образованието преку разни програми кои што ги реализираат со различни партнери. Промовирањето на илустрираните книги, како што рече Киранџиска, е активност која што оваа фондација ја има правено и во минатото преку слични активности. Во Македонија денеска ќе промовираме 30 сликовници, кои што дел се од сликовниците изработени со помош на Интернационалната асоцијација Чекор по чекор, а другите сликовници се дел од активностите кои што нашата фондација ги работела, за да може да го подобри фондот на сликовници во Македонија. Сакаме да им заблагодариме на Маниграм што со овие нивни фондови и со печатењето на 2000 комплети од по 30 сликовници придонесуваат за зголемување на фондот на сликовници, а особено го продолжуваат она што ние најмногу сме го работеле преку проектот Со читање до лидерство. На промоцијата на сликовниците присуствува и заменик министерот за образование и наука Арбер Адеми, градоначалникот на Чаир Висар Ганиу, како и претставници на Американската амбасада во Скопје и на град Скопје. По настанот сликовници им беа поделени на учениците од основното училиште Петар Здравковски Пенко. Заменик министерот Адеми истакна дека Фондацијата Чекор по чекор, заедно со советниците од Бирото за развој и образование, спровела 18 обуки за 540 наставници со цел поефикасно имплементирање на овие помошни средства.